Ниските температури ги поскапија овошјето и зеленчукот за 20 до 40 одсто. Пиперките се движат околу 190 денари, краставиците 180, а доматите се над 100 денари. Тиквичките годинава се движат околу 220 денари за килограм, а марула парче од 35 до 45 денари. Ако сакате круши, пак имате избор од 130 до 180 денари за килограм. Костените се со цена од 150 денари па нагоре, а јаболкото се движи од 30 до 50 денари во зависност од сортата. Цените на останатите видови зеленчук и овошје пак се исти како изминатите години, но сепак потрошувачката е послаба од вообичаено, велат продавачите. Цените, бананата 40, лимона 70, мандрината 70, цитронот 60, кивата 70, портокалот 3 кила стотка, крушата стотка и медо 270 кила. Од минатата година поскапо, поевтино, како е? И истата година, уназад 10 години, 15, исти цени се. Цените нормално, како секоја година. Така, побарувачка има, се жалат граѓаните? Многу послаба е од вообичаено. Многу послаба. Кромида 20 денари моментално се дава. Другите цени не се многу скапи, ефтино е се, нема хренато цените спрема зимата. Така, значи во споредба со минатите години исти остануваат? Исто, истиот стандард, исто е се. А побарувачката од страна на граѓаните каква? Слаба е многу, со кам, со овие се маркетите, кај ним одат луѓето си пазара, а тука слабо иде. Од друга страна пак, за некои од потрошувачите кои ги анкетиравме, цените на овошјето и зеленчукот се скапи, а за други се нормални. Скапи, ефтини цените, како се движат на пазар? Скапи. Спрема годините, поскапо е годинава? Да, да. Иначе, ние имаме, за нас не е скапо, ама има луѓе што нема. Па мислам дека се прикладни. Така. Да. Спрема минатите години, годинава? Па нема некоја голема разлика, мислам јас. Еднаш неделно барем пазарам, прикладни се за мојот буџет. Средно. Кој како има пари, чупе. Така. Ние што земаме пензии помали, ни е скапо, тие што зема многу му е ефтино. На селаните му е ефтино, кутрите работат се. Убаво е. Тоа. Само здравје, се е убаво, така. Високите цени на овошјето и зеленчукот се секојдневие и за нашите соседи, но и за цела Европа. За килограм од некои здрави намирници кај нив треба да се одвои сума колку за килограм месо.